Не им пристигнаа ветените дрва за огрев на многу семејства чии членови пензионери ги нарачали уште пред половина година. Најавите отеки ги добијат пред почетокот на грејната сезона се изјаловија, па со очекуваното опаѓање на дневните температури тие се загрижени како ќе поминат зимата. Она што им останало од минатата година, велат, ќе биде доволно само за првите 2-3 недели од сезоната, а понатаму ќе мораат да се топлат на електрична енергија. Пријавувањето за огревно дрво го направиле навремено, но не знаат зошто и минималните нарачки од по 6 метри просторни не им биле испорачани. Запрегнаваме оваа година. Још не сум ги добил. Прсто на списоку, још не сум ги добил. Луѓе има комшии само на друга улица, не са добили, а луѓе што се инвалиди, немоќни и не са добили дрво и секој ден плачат луѓето. А некој вика па дека нели дрво има доволно, камиони не. Се требало камионите да се регистрират, да имали плаќа во воно. Оние што не ги добиле дрвата по нарачката преку организирана продажба, се обиделе да ги набават од приватните продавачи. Сепак и таквата набавка не била воопшто поволна, туку велат дека огревот го преплатиле. 3500 те там кај нас взимаа ново комшија од 3500. 3500, ама викат и тоа нема. Ке скапни и тоа, вика, на 4000 ке трашат. Проценките се дека над 30% од семејствата кои се пријавили за организирана набавка на огревно дрво се уште не ги добиле нарачаните количини. Со тоа, наместо да си ја олеснат уплатата за енергенсот со плаќање на рати, сега се соочуваат со повисоки сметки за струја, што ќе треба да ги подмируваат месец за месец и ќе се доведат во незавидна финансиска состојба.